Еве го Спасов, еве ги пак единицата Тигри, околу бината во времето кога 2-3 минути пред Мартин да го убијат. Еве го пак Спасов, убиецот. Еве ги единицата Тигри, еве го командирот, што во суд се соочија со Спасов и што тврдеше дека не е работно ангажиран. Еве ги пак, како се известуваат дека таму има некој проблем, више акцијата е започната. Еве ја на сликата, кога Спасов више тргнува овде по Мартин. На другата слика више Спасов го нема, тука и командирот негов оди по него. Командир ли, не знам како му е претпоставен, битно знам дека е над Спасов во таа ситуација. Овдека го известуваат, еве оваа слика, кај што го известуваат дека има проблем. Еве од поблиску и тука се гледа. Значи, завртени се луѓето и пред очите на Груевски убиен Мартин, а тој ја лажи целата македонска јавност. Еве ги пак единицата Тигри, дека се работно ангажирани во 12:16 минути. Овие слики ги имаме со време, значи, све може да се докаже. Па тоа е тоа, мислам. Добро, фала. Еве ги пак, и тука има од Тигрите, што исто беа на суд. Еве го дечкото што беше на суд. Оваа слика е сликана во 12:17:30. Значи, 3 минути, 2-3 минути пред убиството. И кажува дека не биле работно ангажирани. Еве го доказот. Еве, сите комплетно тука. Дали овие луѓе се работно ангажирани или дошле тука да пљускаат на Груевски?